Денеска сум председател на владата и со задоволство можам да кажам дека источниот дел од коридорот 8 ќе биде конечно завршен. Тоа што значи? Ако тога сум бил тинејџер, а сега имам некои своји 48 години, значи повеќе од 30 години чекавме да тоа што некогаш некој ни го најавуваше, конечно оваа влада еве го затвори како проект и како финансиска конструкција благодарение на политиките кои што ги води, но и со огромна поддршка на нашите партнери од европските финансиски институции, како што се EIP и EBRD, и се разбира тука е инвестицијската рамка за Западен Балкан на Европската комисија, односно грантот кој што ќе биде доделен во вредност од 169 милиони евра и дополнително на тоа двата дела кои што ќе ги финансираат овие две финансиски институции. Изградбата на коридорот 8 е еден од врвните приоритети на владата. Како што веќе беше споменато, веќе е завршена првата секција од источното крило, активно се работи на втората секција, а денеска сме присутни на потпишување на договори за финансирање за градба на третата секција. Ова е исклучително значаен ден затоа што после скоро 2 години работа доаѓаме до проект кој што е остварлив, кој што е реален и кој што може да биде изграден, да биде реализиран. Не беше лесно во овие 2 години и беше доста предизвикувачки. Она што е особено значајно е што успеавме да постигнеме договор со Бугарија за изградба на прекограничен железнички тунел кој што треба да ги спои двете држави. Владата има јасна определба за реализација на стратешките инфраструктурни проекти. Во изминатите 2 години интензивно работиме на забрзување на динамиката на проектите што беа наследени со застој, како и на започнување нови инвестиции што придонесуваат за подобри услови за живот, унапредување на економијата и напредок на евроинтегративниот процес. Поддршката на капиталните проекти покрај средствата обезбедени од меѓународните финансиски институции се реализира и преку силна буџетска поддршка. Со ребалансот на буџетот за 26 обезбедивме дополнителни 5,8 милиарди денари за капитални расходи, односно 14,3% повеќе во однос на иницијално планираните средства.